Втората Балканска војна од 1913 година меѓу Бугарија од една страна и Србија, Грција, Романија и Турција од друга беше кратка, но крајно сурова. Поразена, Бугарија беше принудена да капитулира. Со Букурешкиот мировен договор од 1913 година, Македонија беше поделена меѓу Грција, која доби 34.356 квадратни километри, Србија 25.000 квадратни километри и Бугарија 6.700 квадратни километри, а еден мал дел доби и Албанија. Новиот балкански политички статус-кво не траеше долго. Со анектирањето на Егејскиот дел на Македонија, по Букурешкиот договор во 1913 година, грчките политички граници ги надминаа грчките етничко-историски граници. Поголемиот дел на населението што живееше во Егејскиот дел на Македонија, во своето апсолутно мнозинство беше од негрчко потекло. Грчката држава од 1913 година до денес во темелот на својата државна политика го воведе принципот таму каде што сме ние нема место за друг. И веднаш по 1913 година почна да спроведува политика за создавање држава со една нација, еден јазик и една волја, и од Грција да создава држава на два континента и со пет мориња. Затоа веднаш по 1913 и 1919 година Грција почна да реализира политика на протерување на македонското население и колонизирање на немакедонското население со цел да го измени традиционалниот македонски етничко-историски лик на Егејскиот дел на Македонија и да создаде нова грчко-етничка историска реалност. Оваа политика на протерување на македонското население и колонизирање на немакедонско население грчката држава ја спроведе искористувајќи ги максимално поволните историски услови што се создадоа во периодот од 1913 до 1919 година. Во периодот на Првата Балканска војна, покрај муслиманското и македонското население беше под силен политички, економски и психолошки притисок од страна на грчките војски. Со Втората Балканска војна, размерите на оваа политика на геноцид пораснаа и добија силен антимакедонски карактер. Имајќи полно сознание за значењето на новата војна, што ја решаваше судбината на нацијата, пишуваше Маркезинис, стапивме во неа со поголема омраза и фанатизам. Злосторствата на грчките војници, палењето градови и села, јавни и колективни силувања, масовни убиства, зедоа толкави размери што пред грчкото воено злосторство почна да се колеба дури и мајчинското чувство. Многу мајки, констатирале членовите на Карнегијевата комисија, ги губеа децата, оставајќи понекогаш едно со надеж да го спасат другото. Злосторствата на грчката војска ги обелоденија и писмата на грчките војници што паднаа во рацете на бугарската војска. Ние ги изгоревме селата како што ни беше заповедано. Ги убивавме младите, се велеше во едно писмо. Тоа што го правиме е неописливо. Тоа е една касапница и Господ знае до каде ќе стигнеме, се велеше во едно друго писмо. Во периодот на Балканските војни грчките војски запалија 160 населени места, разурнаа расцутени македонски градови, Кукуш, а 16.000 македонци побараа спас во Бугарија. Оваа политика доби посебен интензитет во Првата светска војна. Во периодот на Првата светска војна 1914-1918 година, силите на Антантата и централните сили војуваа на територијата на Македонија. Последиците на таа војна најмногу ги претрпе македонскиот народ. Етнички, економски, психолошки и друго.